Со свечена културно-уметничка програма, колективот и учениците на Основното училиште „Вук Караџиќ“ во петокот во Занаетчиски дом го одбележаа јубилејот, 80 години од постоењето на училиштето и 238 години од раѓањето на големиот реформатор на српскиот јазик и азбука. Манифестацијата, која се состоеше од драмски, литературни изведби, музички точки, фолклор, модерен балет, носеше наслов „Пиши као што говориш, читај, постоиме 80 години“. Историјатот и успешната работа на училиштето беше прикажана преку видеопрезентација, а пред присутните се обрати директорот на Основното училиште „Вук Караџиќ“ Ивица Ѓоргиевски. Но ние сакаме малку да избегнеме од стереотипот и да ни покажеме нешто поинаку. Една голема благодарност до вас што не удостоивте со вашето присуство, да го одбележиме овој свечен настан, патронниот празник, 80 години од постоење на нашето училиште „Вук Караџиќ“ и 238 години од раѓањето на нашиот тато. Мотото на овогодишната активност по повод патронниот празник е, како што го гледате позади: „Пиши као што говориш, читај, постоиме 80 години“. И што да се каже повеќе од она што го видовме од видеото за ликот и делото на Вук Караџиќ и личната карта на нашето училиште, 80 години историја и плод на успешна работа во училиштето воопшто не е мала работа. Можеби треба да размислиме за создавање на една голема монографија, но тоа нека биде цел на идните генерации во наредниот период. Може да се пофалиме дека во последните години нашето училиште интензивно и постојано се реновира. Во план и понатака е изградба на фасада на училиштето, а во проект веќе е во Куманово план за внатрешно преуредување на училиштето, со што добиваме лик на модерно училиште, токму како што наликува на едно од современите училишта во градот и општината. Остваруваме соработка со други училишта во Македонија и надвор од Македонија. Со основните училишта „Вук Караџиќ“ од Сурчин и 22 Октобар од Сурчин, „Трајко Бериќ“ од Велико Родопово, општина Рамину, од Косово, „Франце Прешерн“ од Фрештовци, Словенија, а имаме за цел да остваруваме соработка со сите училишта кои што го носат името Вук Караџиќ од цела поранешна Југославија. Традиционално по повод патронниот празник училиштето распишува литературен конкурс со наслов „Визија за моето училиште во иднина“, на кој првите три награди им припаднаа на учениците: Анастасија Колевска прво место, Хелена Трајковска и Марта Јордановска второ место, Никола Георгиевски, Анеса Мустафа и Драгана Петрушевска трето наградени. Паралелно со литературниот беше распишан и ликовен конкурс и наградени повеќе ученици: Јована Димишковска, Сара Димовска, Теона Тричковиќ, Михаил Грговски, Анастасија Ајтарска, Драгана Петрушевска, Хелена Трајковска, Никола Георгиевски, Марта Јордановска и Јована Тасевска. Инаку, за успешната воспитно-образовна дејност на свеченото одбележување на патронниот празник, сите наставници добија благодарници од директорот, а од името на колективот, наставникот по македонски јазик Николче Јакимовски, кој што е член на училишниот одбор и претседател на Комисијата за патронати и свечени одбележувања, му додели благодарница на Ивица Ѓоргиевски. Јас имам голема визија за училиштето, која што верувам дека ќе се исполни, а во тоа сум сигурна, затоа што е веќе на многу добар пат. Мојата визија е училиштето да биде поголемо, со многу деца кои сакаат и имаат голема желба да одат на училиште.